ostani svoj koliko što možeš. Ne baram jas ništo da kažeš. Ubave ovoj svet ne bidi tažen. Pozaj mi bar nasmevka jedna. Životot moj svega je pesna. Ubave ovoj svet koga se saka. Ubave ovoj svet, podaj mi raka. Imaš vo oči te čuden sjaj, deka me sakaš ti, dobro znam. Sonce to izgreva, budi se. Ubave ovoj svet, daj gušni me. Ostani moj svega i ovde. Ne davam jas ova da projde. Ubave ovoj svet, fala što dojde. Ubave ovoj svet, najmilo moje. Imaš vo oči te Песната која што ја слушнавте пред малку, Убав е овој свет, на Ивуна Јовановиќ, е незината прва песна со која што се настапи на Макфест минатата година. Тоа е незиниот видеозапис кој што излезе пред неколку месеци. Овде сум токму со Ивуна и ќе разговараме за песната и за незините планови кои што ги има и што се прави сега во моментов. Над 60.000 прегледи последниот пат кога погледнав, го очекуваше ли, очекуваше ли оваа бројка? Здраво пред се, добар ден на сите гледачи, добро утро. Ви благодарам на поканата. Да, точно, Убав овој свет е моја прва песна. Се надевам дека скоро време ќе имаме вака друг разговор со нова песна која што ја спремам. Искрено да кажам, ја не сум тип кој што не сум очекувала, да очекував. Секој музичар кој што ќе застане пред камерите и вака кога ќе прави интервју, кој ќе ви каже дека не очекувал, лаже, затоа што сите ние правиме музика за да ја слуша некој, а не за да ние дома си ја слушаме. Така да, да, очекував и се надевам дека уште многу прегледи ќе. И јас се надевам дека тоа ќе биде така. Филип Неделковски се подпишува за музиката и за аранжманот и текстот на песната. Со кого го работеш овој преубав видеозапис?
Точно така, Филип Неделковски ја правеше нумерата и голема благодарност, огромна благодарност до него. Видео записот е дело на Дейвид Блек, Александар Комненович и Александар Ризински. Тие се мои пријатели пред се, потоа соработници кои што ете овозможија овој цел проект да изгледа така како што изгледа. Да, буквално љубовна приказна, каде си се снимаш ако може да ни откриеш, колку време траеше целиот тој видеозапис додека се снимаше и на кои локации ако може да ни откриеш? Се снимаше два дена. Значи, буквално два дена. Се снимаше, сите локации се во Куманово. Првин е Кумановскиот театар, кој што ни овозможи, кој што ни ја даде сцената. Тие се главните нели, сцени од спотот се таму. Потоа се снимаше низ некои локации во Куманово, кои што се со природа. Некои локации со гитарата се пред мојот двор, во кој што имам шумичка така убава. Интересна, во која што може в сушност да го запалам могинот, затоа што е противзаконски. И така, некои мали локации кои што ние ги направивме да изгледат така како што изгледаат на спотот. Тешко ли ти беше со оглед на тоа што ова е твоја прва песна и прв видеозапис? Честитки да ти се множат, ќе ти кажам, и дали ти беше тешко сето тоа снимањето и стедирањето? Искрено да кажам, песната, за снимањето на песната, не. Песната ја снимив за неполни 3 часа. Ја многу предходно, зошто долго време чекав да објавам песна, затоа се занимавам со музика буквално некои 7-8 години, сум добивала многу нели дела кои што ги пишувале авторите за мене. Но не сум се пронодела. Филип, кога ми ја прати песната, буквално кажав да, ова, тоа е тоа. Убав е овој свет, ќе биде моја. И кога ќе ја засакаш песната, не е ништо тешко. Самата песна не ми беше тешка да снимам, но спотот беше ултра тешко, пред се затоа што за било каков проект требаат финансиски средства, а моментално целата ситуација кај нас не можеш да си приуштиш 2-3 евра да дадеш за видео спот, без разлика со каква професија да се занимаваш и какви родители да имаш. Ја сум дете од радничка класа на родители кои што буквално сама се бора. И финансискиот дел беше тежок, но фала му на Господ што имам пријатели кои што ета прифатија да го работат видеоспотот и направивме некоја колаборација, ги рекламирав нив, тие го правеа спотот, така да беше напорно, беше тешко и нормално. Секој успех, ако би бил лесен, нема да е сладко на крајот. Апсолутно така, поготово на овие почетоци, да, ти си веќе неколку години позната веќе на естрадата, но почетоци со твој видеозапис, со твоја песна, ги спомна пријателите, мора да го споменеме и Марио Ангеловски, кој што се јавува на видеозаписот како твое момче, има таа улога. Во еден ваш влог на YouTube каналот, објаснувате дека не сте во врска, значи, апсолутно го кажувате тоа дека залудни се сите спекулации за вас, но повторно тој се појавува на видеозаписот и мора да разјасниме на нашите гледачи сега дали има нешто или нема нешто. Значи, точно, вечна дилема дали Марио ми е детско или не. Ја искрено, кога би бирала детско, онака да можам да бирам, би го избрала него, но тој ми е само пријател. Значи да се разбереме, а зошто ги избрав него на спотот? Некако сите тие сцени кога ќе ги работиш со личност која што ти е многу блиска, е многу подруго. Имавме ние моменти, имаме ние и влог на каналот и Вона и Марио, сите кои што не наследат, може да не заследат. Имаме влог каде што се смееме, каде што тој ми приоѓа да ме бакне, а се смеја. Нормално. Сите, но кога ќе работиш со човек кој што ти е близок, многу е подруго. И затоа го избрав него, не избрав некој рандом лик кој што не би ми било седно да бакнам и да правам сцени кои што ги правевме нели во самиот спот. Да, и да ти биде поприродно, најверојатно. Јас сум пред се природна, можете да приметите. Спонтано не ни барав прашања предходно, значи исклучиво спонтани работи сакам. Така, тоа е убаво, убаво е да си таков лик. Морам да се навратам, популярна си и јавноста те познава по Звездите на Гранд, по твојот настап, кој што на вистина, твоите настапи таму беа на вистина фантастични со твојот глас. И сега, бидејќи се појавуваш на таа сцена, дали може би оваа песна ќе добие и српска верзија, со оглед на тоа што веќе имаш некаков терен таму?
искрено многу луѓе ми побараа српска верзија од песнава и некако никако да дојде на дневен ред у мојот мозок да размислам дали сакам и што сакам всушност, дали сакам песнава прва да ми остане како што ми е само македонска верзија, но сум правила у глава текст за песнава како би звучала на српски и има мелост дека може да се преработи. Да, може да се преработи. Така да, зошто да не може? Добро, ми даде дневен ред на размислување денес плюс. Како што споменав и на почетокот, над 60.000 прегледи, еве се во моментов отворам на YouTube, да, над 60.000 прегледи и многу коментари, над 400 коментари. Сите што ги прочитав се многу убави коментари, еве дури некој пишал дека му е денес роден ден, токму кога сте објавиле песната и дека е ова одличен поклон за него. Навистина се се убави коментари, поддршка за тебе. Ги читаш ли сите коментари и како реагираш на критика? Искрено, на коментари многу не читам, но песнава беше нели првенче тие и од прв до последен коментар имам прочитано. Точно кога ги читав коментарите како ода нели како одеше времето тие се зголемува, чувството кое што го чувствував кога ги читав тие коментари не може ни да се опише ни да се замени со нешто. Затоа што сепак многу е убаво кога сваќаш дека луѓето го вреднуваат твојот труд. Тој труд кој што си, јас музиката ја правам заради нив. Секако ја правам и заради мене. Тоа што чувствам јас кога пеам не може ни да се опише ниту пак да се замени со ништо друго, но секако прекрасно е чувството да гледаш дека луѓето те прифаќаат и дека гледаат што работиш. А како реагираш на критиките кога ќе прочиташ критика, си ги анализираш ли не само за лични критики од колеги, можеби соработници, туку критика од кога ќе ја прочиташ, дали можеби те замислува? Секако секоја критика онака знае да ме замисли, но секако кога би седнала да размислувам за секој упатен збор кој што ќе дојде до мене, не би имала што друго да правам, онака само на тоа ќе се базирам. Така да нормално како секој човек читам, окей, гледам, ако е окей во ред, прифаќам и тоа, ништо конкретно не можам да извоам што ми предизвикува некоја критика, затоа што најчесто критиките се упатени кон мојот изглед. Јас имам самодоверба за многу, понекога што е многу лошо, затоа што изгледам арогантно, но никаков коментар веќе не може да ме повреди. Јас сум така полничка уште од мала, ова го носам како уште од мала, така да човек со текот на времето навикнува и сега се носам и ако ослабам, ќе ослабам само заради мене, не заради луѓето, затоа што сите критики упатени кон мене се само заради тоа. Ретко кој може да онака да ми даде приметба за пењето, кој што онака за пењето само ги земам у обзир критиките искрено, кога ќе видам дека некој напишал долгометражен коментар кој што е подкрепен со скали, со едно со друго, застанувам и ми го читам. Другото. Да, затоа што може би се работи за некој што навистина се разбира и таа критика може да ти биде добро дојдена. Токму и така сакав и да го заокружам разговорот, но пред да го заокружиме разговорот со тие влогови кои што ги правиш и на кои што со кои што навистина на многу жени, девојчиња им влеваш само доверба, а пред тоа да го споменеме, сакав да го споменеме влогот, да го споменеме YouTube каналот каде што ставате веќе влогови една година и повеќе, можеби со година и некои си 4-5 месеци. Така, 4-5 месеци со Марио. Спонтано седнавме, направивме YouTube канал и тој YouTube канал и ден денеска работи, функционира и ни донесува искрено многу, затоа што постојано сме некаде, дури почнуваме и од фриждер да им излегуваме на луѓето и здраво на сите. Така да, супер е, супер платформа на која што постојано се активен и одлична. Да, и верувам дека тие социјални мрежи, како што е YouTube, доста се активна и на Instagram, ти помагаат и може би за популярноста и за фановите да бидеш поблиска. Нормално, тоа е тој плус за нас. Модерен начин. Апсолутно. Така. И имаме како да им се доближиме и секако тоа е начинот на кој што се доближуваме и начинот на кој што комуницираме ние со публиката, ние артистите. Ајде. Ако така можам, веќе се ставам во таа категорија на артисти од како ја направив првата песна. Апсолутно, веќе може така да те вбројуваме во нашите македонски поп пејачи. Ивона, бидејќи како што споменав, навистина им влеваш
немаш само доверба на девојчињата, девојките, бидејќи секој, буквално секој човек има нели недостатоци и секој човек си има некој да речеме комплекс кој што го крие или не го крие, како иде. Јас за крај би сакала само да испратиш една порака до сите токму од оние како што ги правиш на влоговите и така да го заокружиме разговорот, па да им покажеме на сите дека навистина овој свет е убав. Убав е овој свет, песна која што е посветена на сите, без разлика дали се црни, дали се бели, дали се по националност албанци, македонци, срби, што човекот не се гледа ниту по вера, ниту по националност. Тоа е клише изрека која што е клише затоа што е навистина така. И би сакала да секој човек се пронајде на оваа земја на полутопка каде припаѓа и исклучува да прават работи кои што ги прават само среќни, затоа што ја моментално само правам работи кои што ме исполнуваат и кои што ме прават среќни и да се сакаат себе си затоа и да се трудат да бидат најдобрата верзија од себе. Јас не велам дека сум најдобрата верзија од себе, туку секој ден се трудам да бидам уште подобра верзија од себе. Тоа е мојата порака која што секојдневно исподелувам и на Инстаграм и на Јутуб со Марио. Така да, тоа е тоа. Ти благодарам многу за одвоеното време. Ви благодарам и на вас за поканата и се гледаме наскоро со нова песна.